Трет ден потрага по исчезнатата Вања, сѐ уште ни трага ни глас од тинеџерката. Граѓаните на нозе, родителите во шок, децата вознемирени. Плакати со нејзиниот лик залепени низ центарот. Апел кој ќе ја забележи да даде точна информација на надлежните органи. Полицијата распиша потера, интензивно се бара 14-годишно девојче кое исчезна на патот од дома кон училиштето. Сигналот на нејзиниот телефон се губи на Партизанска спроти Универзална сала. Освен полициските тимови, и ловџиите се вклучија во оваа потрага. Потребна е брза интервенција на Министерството за внатрешни работи, велат од Првата детска амбасада Меѓаши, и тие во акција. Ние веднаш се обративме до нашите партнерски организации, Европската мрежа за исчезнати деца во Брисел, тоа е специјален број 116000. Во Србија се обративме до партнерската организација Центар за исчезнати и занемарени деца и во Албанија, Тирана, до Центарот за детски права. И оттаму ги мобилизира институциите за да се раздвижат нештата, за да се евентуално пронајде девојчето. Она што го сторивме исто така, ги информиравме Министерството за внатрешни работи за превземените наши активности и очекуваме оттаму да не информираат што тие исто така превземаат. Она што недостига во Македонија е да се воведе тој специјален број 116000 за исчезнати, грабнати, киднапирани деца, нешто што недостига, и да се воведе и да се активира платформата Најди ме, нешто што треба брзо да се интервенира кога некое дете ќе биде исчезнато, посебно првите 8 часа до 24 часа, до 48 часа медиумите да известуваат на секој пола часа, потоа и на час. Во училиштата недостигаат превентивни програми, децата да препознаваат несоодветно однесување на возрасните и да бидат внимателни при стапување во контакт, за да не се најдат во ситуација да бидат изманипулирани. На сајтот на МВР сѐ уште се активни потраги по шест деца кои исчезнаа изминативе години. Родителите да внимаваат на своите деца, особено на комуникацијата на социјалните мрежи што ја воспоставуваат со непознати лица, велат психолозите. Неопходно е државата да почне да презема мерки, бидејќи менталното здравје на младите е многу загрозено во нашето општество, вели Бошковска. Исчезнувањето на малолетници дополнително влијае на нив. Ова има големо влијание на менталното здравје. Бројките покажуваат дека околу 19% од младите, значи во средно училиште, имаат потешка депресивна слика, и сето ова може само да ја влоши. А анксиозноста е дури некаде на кај 50% кај младите. Самата анксиозност е, нели, страв, слободно либдечки страв, нели, народски кажано, но кога на ова ќе се потенцира и реална опасност, значи дека повеќето од младите сега во овој случај би биле вознемирени. Младите имаат потреба од блискост и пријателства и доколку тоа не го добијат во реалниот живот, чаре бараат на социјалните медиуми и се изложуваат на многу непријатности.